Во најголемата сезона на летување, кога понудите се поскапи за разлика од месец јуни и септември, Кочанчани најголем интерес покажуваат за летување во Грција, Бугарија или Црна Гора, и тоа претежно со приватен аранжман. Туристичката агенција Автоатом и оваа летна сезона со поволни понуди за летување на неколку туристички дестинации. Најпосетувани и најпотражани дестинации се Бугарија, Црна Гора, Грција и Албанија. Ефтин аранжман имаме за Албанија, 120 евра, седум комплет пансиони, доручок, ручок и вечера и превоз. Бугарија цените се движат од 35 евра, all inclusive, у хотел со четири ѕвезди, доручок, ручок, вечера и пиење уклучено во таа цена и 45 евра е превозот. Грција, хотелско сместување и цените се движат од 20 евра па нагоре, а апартманското сместување 144 евра е најскапиот аранжман со седум ноќевања и превоз со таа цена. Црна Гора имаме приватно сместување и со исхрана у ресторант и превоз. Превозот секој ден се движи од 40 евра па 40 до 45 евра. Исто така имаме и хотелско сместување, тоа е во хотел Парк и се движи од 278 евра за седум комплет пансиони и превоз. Со оглед на тоа дека месец јули и август се најскапи месеци за летување во посекуваната дестинација, туристичката агенција Автоатом ги прилагоди цените на аранжманите. Меѓутоа, цените на понудите ќе се намалат по завршувањето на сезоната, односно во месец септември. Па затоа голем број граѓани ќе почекаат и ќе летуваат со поевтини цени.